Музичка Тайфа или първият оркестър е формиран в Берово 1928 година в склоп на Соколското дружство. В него участвували повече занаечи, кои в своите дучани имали или примови, или гитари, или мандолини и други инструменти. В първият состав били Никола Катарски, Коло Катарски наречен, второ бил Киро Шумански, таткото на сегашните членове на ансамбълът Слави и Йован. Потова следували Борис Кацарски на гитара, Борис Чиплаковски на гитара, на баса Любе Булски, на виолина Васко Миладински, односно Васко Штрабевски, Васко Мелодински на мандолина и нека ми просто другите не можем да се сетам кои биле. Тие свирели на игранки во Соколаната, а предходно от века се изградила Соколаната, свирели во полевото кафене. Тоа било единствено прочуено кафене во тоа време. Потова одели по селата, давали концерти, свирели и на свадби, и на веридби. Углави шо ги викаме ние. Ай, сънцето е яно ле мори на
Периоди во тоа време кога друштвото имаше прекиди. Например, најактивно беше друштво од 51-та до 6-та година. 63-та до 67-та некаде имаше прекиди, па во 70-та година веќе имаше памал прекид, 79-та година друштвото пошло да е на Никола Вапцаров, го префрлиме под закрила
на Домът на културата Димитър Беровски. Со оркестрот ръководех аз, ова беше тайфа, от още отдавна, вече повече от 20-25 години, кое продължува и ден днеска. Со намера съм по-натамо да се отекна времето да подмладуваме, како шо и по-напред подмладувахме ова дъщо. Иначе участвувахме на староградските средни, тук изключило со манашевски песни, па и по-натамо сакаме да ги гаеме манашевските песни. Участвуваме на староградските средби во Охрид неколку пати, участвуваме на Гоцеви денове 1982 година, по-касно участвуваме во сите фестивали што се организира. Кога постоеше околијата во Штип, тогаш участвуваме секој година на Ревит. Твоята майка,
će zapitaja. Naše